pravio to je raspušteno. A imame nedovoljno razrabotena normativa za vanredne situacije. Imame inicijalni elementi na ustavno-pravne krize. Dokoliko ne uspijeme da se dogovorimo za transparenten i inkluziven izborni proces, тоа ќе значи влезло длабока политичка криза. Ако го погледаме поширокиот регион во кој се наоѓа и обидите за негова дестабилизација преку хибридните закани на важните вести, не можеме да исклучиме дека евентуалната правна и политичка криза нема да прерасне во безбедност. Од тие причини, сакам да упатам јавен повик до председателите на најголемата партија во власта Зоран Заев и најголемата опозиционна партија Христијан Мицкоски, да седнеме уште денеска и да најдеме излез од оваа ситуација со ставање на државните интереси над личните и партиските. Воспротив, само ќе ја отвориме вратата за уште поголема внатрешна криза и што нема само да ја доведеме под прашање нашата европска перспектива, туку многу поважно, ќе ги подкопаме нашите напори да излеземе на крај со пандемијата, зашто ни е потребен јасен државен консензус и стабилни институции.